Значи, девојки, дечиња, добро се тоа. Најјаката фамилија во Скопје, а и пошироко. Што се дешава денес? Само да го рипнам вирчево. И ги направив патиките сарма, нема везе. Денес што снимам? Само да го фатам по телефонот. Денес ќе снимам видео што ќе биде ако цел ден биде само со 200 денари. Е, сега вака. Луѓето за златни мои. Парите само да ги стокам, еве, со 200 денари. Само да ги стокам парите. Е, ајде, влезе, влезе. Е, така. Значи, денеска имам само 200 денари. А со тие 200 денари што планирам јас да правам? Планирам да идам до тоа кој што ни е, сега сум кај мене пред школа, ама сега ќе идам до една пекара, да таму прават многу добри кифлички и морам да купам некои ефтини кифлички, за да ми остане после пари за по едно сокче, по едно сокче да пијам. Значи, можам да си купам геврек за 20 денара и јогурт. И пак ми остана пари за уште пак да јадам. Значи, експерименти на каналот е на самата момче 808. Значи, цело видео ќе поминам со само 200 денара. Со 200 денара. И сега еште ќе штекам за да не ги истрошам сите. Значи, тука имам 200 денари, ама знаеш што дигна? Еј, ќе купам и за баба храна. Пошто ќе купам два симита и две огурчиња. Се слагам. Значи, ја не сум ти себичен, јас сум си добродушно момче. Значи, ја не сум себичен. Е, да речеме, ако јас имам 30 денари, ќе ти ги дам. Значи, ја не сум себичен. Зошто да бидам себичен, кога више имам, можам да дозволам и друг некој да јаде. Зошто да бидам скржав, кога можам да бидам великодушен, така? Така е, значи, абе, на мене ми фаќа болерот. Е, таму горе е пекарата, сега само ќе треба да минеме пругата и да купиме тоа што ни треба. Значи, тато намерно ми остави 200 денари за да ова. И тато знае што ми вика сабајле. Ја му викам: „Тато, ајде ми 30 денари за симот“, тој ми вика: „Мали, еве ти 200.“ 200 денари ми остави сега. Со тие 200 денари јас можам да си купам геврек или па нешто друго. Значи, еден ќе ми остане пари и за после пак да јадам. Сега јас што е 7:10 сабајле, никој не ме крив, ама јас станат сум пред сат и пол време и уште не сум доручкуван, а гладен сум, мртов гладен. А сега најубаво ќе да идам да си купам храна. Па после храната ќе смислам некој друг контент за видео, тоа сигурно. А сега морам да идам по асфалт, пошто ако идам низ пруга, има да се направи жива вода. Така, денеска е тој влог. Што се дешава денеска? Денеска снимаме видео со кунски или видео главолудски. Значи, јас планирам да се вапсам у главата. Ќе кажам некаде на се сега да купам онака спреј да ми ја шприца главата за видео. Тоа у следен влог. Ако се деси такво нешто, има да биде многу јако. Значи, да, тука имаме пруга. Е, ова на мене ми беше основната школа. Е, ова жутава зграда, на мене ми беше основна школа. Таму 9 години душа ми вадеа. И не ќе да се вратам у основно никад. Ќе маска да ставам, пошто чентар. Е, така. Кунски или главолудски? Значи, јас ќе штекам на пари, нема да ги трошам сите, пошто сакам после пари да јадам. Логика, нели? Само да потврдиме дека имаме пари, еве ги, 200. Да е топ. Добро утро. Имате ли нешто? Бурек. Во ред. А, имате лепчиња од симит? Нема. А, што имате од бурек? Месо, сирење и пица. Еве. А, две осмини месо. Пица? И огурчиња две. Рано си станал, бе? Да, пошто тато отиде на работа, јас ќе идам кај баба. Леле, треба да се шишам. Е, да ти имам автобусот. Па кај ќе идеш? Кај тетка ми поздравија. Да земе еден лек. Колку треба? 80. Точно така. А ќе може во кесичка да ми ги ставиш? Да. Фала. Е, вака, сега да се договориме. Дали ќе може кусурот по десетки да ми го даш? Што? Кусурот по десетки. Ако имаш десетки. Сите десетки? Аха. Ама виж ли, немам. Не треба. А железни имаш? Да. Давај. Немам десетки. Чекај. Па што, нема што, да не те замарам. Една, две, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Е, и вака, еве ти. Само секунда. 20. Еј, ќе имам глуп. И книжниве се мои? Да, да. Во ред. Пријатно, се најубаво. Ајде, чао. Пази ќе да не го бутнеш, е така. Е така. Ух, вади маската. Си купив доручек, две осмини со месо и две огурчиња. Сега ќе идам до кај баба ми, а ми остана уште, ова ме фати 80, значи ми остана уште 100 и нешто денари. Така да, после ќе смислам уште нешто. Та, топ. Значи, едноставно си купивме доручек, сега лагано можеме да си одиме кај баба. Така е, така е. Иначе, добро е, добро е, пријател, не можеш толку да се залеташ. А, а. Кој да му рекол, залеташ се. Нема везе, значи, сега потрошивме ние 80 денара. А може после ќе ми остане пари за да си купам уште нешто. Така, со 200 денари, значи, еве сега, ручек, не, доручек, ручек и вечера со тие пари ги барам. Изи. Пошто сум паметен. Ете, доручек за без пари, што се вика, 80 денари. Најс. Толку сте мали као минион, себе фе као силикон. Та си го не си одрано. Не се губи тие, ќе си гледам, не се од Милано. Се враќам као леси, као празен ми е станот. Згодна као стюардеси, двете нозе се на рамо. Гасолина, ложи ме таја брзина. Сите идат на работа. Не идат на работа, глуп, викенд е. Гледам, сум глуп. Викам, идат на работа, кој е викенд? О, Боже мој, сачувај. Значи, јас сум ги брат, Бог да чува некад. Та си го има, ви кажа тука се до овие убави буреци од кај таа пекарата таму, а вие не ми верувате. Значи, пекарата до мојата основна школа има многу убави работи. Сега потрошив 80, а можам после и да ручам нешто. И откога ќе ручам, ќе можам и да вечерам вечер. А, ќе го, кога си паметен. Ова игра е казино и ми играмо за живот. Ноќас небо нам е сиво, казино. Не, там не ми свиѓа клинац. А, јас пајак, леле, да, пајак, крај, значи, од таа песна на пајак сум се заразил. Крај, веќе нема да полудувам, а се сум сторил бато сам. Рано е да се каже ба. Еве ги нивите што треба летоска да се работат. Цане, жена ти вредна е, вредна е, вредна е, копа. Ако ја разбудам пред 12 очите, ќе ми ископа. Леле, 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 леле. А нека фатат некој дрифт уште, брат. Се гледам у црна мечка. Е, таа е црната мечка. Брејк. Пада ѕвезда на Балканом, хладен виски за воланом, и не знам куда вози 200, ова туга испрашена. Ноќе сум у Берлин, долго нисмо се чули, а знаеш да волим зимо. А, леле, таа песна, не, или па Бенци Либе, а си жела си ма и дале возиш ма, а знам да сами ме. Ме испаја ми ги еба патиките. А, шо ќе се исучам, е, пити па. Таа топ. Топ, топ, топчина, јас сум лоповчина. Шалим се, наравно. Ево друг. Родителска иде, дома има пекол да биде. Оценките ми се гром, дома ќе не направат лом. Класната школа се ќе каже, а јас упорно ќе викам, она лаже, она лаже, ама мама вика вистина е. Продолжено, не идеш на следен час, место професор го слушам PewDiePie. Сите прават, а ја лагано пијам чај, полека, но сигурно ми се ближи и каш, е. Не е проблем, се можам сам. Не е битно тоа, само нека иде гас. Не, сега на баба ќе речем, се сум сторил сам. И вистина дека јас се сум, треба да ставам маска. Ево. Ништо за тебе, бежи од мене, само хочу да се напием. Добар дечко, лош у школи. Да, иначе, кога дете бев многу лош у школа. Стасавме кај баба. Абе, топ. Пази ќе, сам пази да не отидеш у вие. Така. Па така, песме, добро. Е, сега време нека си што е, сега нека си. Битно на време, битно на мене време да ме држеше супер. Да не се лажеме. Стигнахме. О. Ба? Има некој? Добро утро. Добро утро. Ја купив. Како ти кае? На работа? Сега, ја па сега пред сат време отиде. Поминала на работа? Да, со Никола вчера збореле, го викна и Арамијата и татко ќе на работа. Кој Арамија? Тој е вујче. И друг? Луѓе, тато и Никола. Не, па добро. Иначе, тато сабајле ми остави 200 денари, јас сум рекол, ќе купам за мене и за баба Дорче, но беше, ако ма ле купи, другите чувај, ги чувам тие. Да. Е, добро.